Добър ден! Драги ученици, ова видео е наменето за ученици от втората линия по наставниот предмет Природни науки. Денеска ќе погледнеме за Сонце и Небо. От тоа ќе видиме каде се наоѓа Сонцето, дека Сонцето е необходно за живиот свет, за Вселената, за какви све феномени чуда може да се видат на небото, и за работа ви се потребни молив и тетрадка. Сонце. Сонцето се наоѓа горе во Вселената. Сонцето е звезда која испушта големо количество на светлина и топлина. Околу Сонцето кружат сите планети од Сончевиот систем. Планетата Земја е третата планета од Сончевиот систем. И само на оваа планета има жив свет. За да има жив свет, потребно е светлина и топлина од Сонцето. Сонцето е нашиот главен извор на светлина во текот на денот. Замислете дечиња да го немавме Сонцето. Ке беше мрак, ке беше темнина, ке не нема нас, ке нема природата, ке ги нема животните. Затоа Сонцето и неговите сончеви зраци шо ги испуштаме, и неговата топлина, што ме топли нас, ни се најмногу потребни за животот, за да можеме необходно да растеме и да се развиваме. Исто така, Сонцето и незините сончеви зраци им се потребни во природата. Природата без Сонцето исто така не би можела да живее. Потребно им е Сонцето на дрвјата, на цвеќата, на тревата и на се што е оно околу нас. Исто така, Сонцето е потребно и на животните. Еве овдека можеме да погледнеме Сонцето и планетите како се движат во Сончевиот систем. Значи, сите планети се кружат околу Сонцето. Еве овдека и нашата Земја планета која кружи околу Сонцето. Кажавме таа дека е трета во Сончевиот систем. Еве планетата Земја кружи многу убаво околу својата оска и околу Сонцето. Површината на Сонцето е екстремно жешка. Незината температура е околу 5500 степени Целзиусов. Температурата на површината на Сонцето е околу 5500 Целзиусови степени и 15 милиони Целзиусови степени во јадрото. Споредете го тоа со просечна печка што ја имаме дома, што достигнува околу 220 Целзиусови степени. Сонцето е 100 пати поголемо од Земјата. Светлината на Сонцето е многу силна. Ако гледаш директно во Сонцето, можеш да си ги оштетиш очите. Затоа, дечиња, не е препорачливо да се гледа директно во Сонцето. Еве, можеме овдека да погледнеме како изгледа Сонцето горе во Вселената. Еве, испушта своите сончеви зраци. Изгледа како една огромна огнена топка. Вселена. Огромен бескраен простор во кој се движат Сонцето, планетата Земја, други небесни тела. Се вика Вселена или Космос или Универсум. Звезди. Во Вселената има безброј звезди. Тие се големи сјајни небесни тела. Испуштаат топлина и светлина. Едно од нив е нашето Сонце. Небо. Се што гледаме над површината на Земјата, заедно со Вселената, го викаме небо. Небото преку ден изгледа сино, затоа што воздухот ги испушта сините зраци од сончевата светлина. Навечер, небото е темно, затоа што нема сончева светлина и на него се гледаат безброј звезди и планети. Ако времето е ведро без облаци, можеме преку ден да го видиме Сонцето, а навечер звездите и месечината. На небото понекогаш може да се видат природни феномени чуда, како виножито. Виножитото никогаш се нарекува и ѕуница. Виножитото ни се појавува кога е ветро небото, најчесто се појавува после кога ќе врне дожд и ќе огрее сонце. Исто така на небото се појавуваат и облаци. Облаците
se beli i čisto izgledat kako da se od pamuk. Имај молњи. Молњите најчесто се јавуваат кога имаме грмотевици и секавици. Еве, погледнете тие како изгледаат во природата. Како ваша задача сега е ова се што видовте во вашите тетрадки по природни науки да се запишете што ви остави најголем впечаток од ова до сега што го видовте и да се нацртате сонце со облаци.